Денес, како одговорна опозиција, предлагаме конкретни законски измени кои ќе доведат до заштита и подобрување на животниот стандард. Пратеничката група на СДСМ и коалицијата поднесоа предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за ДДВ, со кој бараме намалување на данокот за електричната енергија од 18% да биде 5%, но и укинување на ДДВ за основните прехрамбени производи, односно негово намалување од 5 на 0%. Со овие предлог измени бараме системска реализација на две од седумте економски мерки на СДСМ. Почитувани, намалувањето на ДДВ за електричната енергија ќе значи најмалку 13% пониски сметки, односно поевтина струја за над 600.000 домаќинства. За сметка од 3000 денари, граѓаните ќе заштедат околу 400 денари месечно. Износ што наместо да оди во државниот буџет, ќе остане во семејните буџети.